Што мислите за навредите од управата на Вардар према Каролина Гочева и према сите жени? Сами себе се вреѓаат, не ја вреѓаат Каролина. Тој што вреѓа, сам себе се вреѓа, у принцип најпрвин, па после тоа другите ги вреѓа. Одвратно. Па мислам општо према сите жени треба да се намалат навредите. Неоправдано. Тоа значи што може на Каролина, може и на сите, нели? Грозни, глупи, идиотски, не ми се свиѓа ултрашка култура. Тоа секогаш се води кон исти работи, национализам, кон омраза спрема жени, малцинства, што и да е. Најниско однесување, секаде во светот се случува тоа. Па не ми се допадна искрено тоа. Немаше поента. Ги осудувам искрено, стварно, мислам нема потреба. Таков ни е спортот, таков ни е народот, тоа докажува до која дереџа дојдовме. Мислам дека живееме во свет на мизогинија и женомразие, за жал. Уште поинтересно ми е како жените во јавната сфера се изложени на омразата на мажите, па уште и меѓусебно се поттикнуваат и го одобруваат тоа. Жално, поразително. Внимание, зборуваат граѓаните!